сака структура јасна скроз. И овие луѓе викаат, јас сум тука и сега живеам во сегашноста и сакам да му дам структура и ред на светот околу мене. И сакам да работи као саат се. Пошто кога ќе има ред, дисциплина, кога ќе се знае кој што треба да прави, сите ќе бидеме окей. И за да вика, све што е добро проведено, него веруме, рутинизира све што може да биде ефикасно на тие што работите со. Окей, се да. И тоа се четирите, ИСТ-ја, ЕСТ-ја, ЕСФ-ја и ИСФ-ја. Најдете се кои сте. Али после ги имате, исто така сетилни луѓе, те што сакаат да, да осеќаат работи, да пробуваат, да пипаат, да прибират, ама се пе. Те се прилагодливи и не сака структура, ред, дисциплина, такви работи, ништо. Вика, јас сум тука и сега, у сегашноста, живеам и сакам да ја осетам, да поменем из мене, ама сакам да се изненадам, меѓу ред, меѓу дисциплина, сакам искуства постојано да ми се дешава, и затоа ги викаат искуственици. Животот се го мерам спрема тоа колку ствари им се десиле, со колку се запознале, кај се шетале, кои планини ги качиле, шо кафе пиеле, каква храна јаделе. Значи да е разновидно искуства, затоа се искуственици. И овие се двата темпераменти што се во сегашноста е тен шо борават и шо го гледат светот по шо е. И после ги имате овие малце по... Вика, јас сум интуитивен, сакам да насетам и днина на шо ке доаја све и мене ми е битно емоциите мои и на другите, а други и нивните чувства и потреби и моите да бидат задоволени. И затоа вика, јас сум накај и днината заврдан, ама накај луѓето и нивните субјективни светови. И затоа сакаат да ги разберат луѓето и каква иднина следи за светот човештвото, затоа ги викаат идеалисти. И овие замислуваат некаква, знаат како треба све, само кога ни би било окей, мислам. И затоа се обично некакви водачи и пренесувачи на знаења, на верувања и на слично. И после ги имате луѓето што се исто интуитивни, али викаат, ја сакам логично да го скенирам светот, да го разберам скроз, за да му дадам значење на светот све и да го објаснам. И затоа овие луѓе, устари викаат, и днината е битна, за да и се даде смисол на таа днина, да се разбере светот околу нас, и ги викаат концептуалисти или аналитичари. И затоа овие типови во принцип се бават со STEM, со савет, наука, технологија, образование, со поготово нови технологии, разбирање и објаснување на светот околу нас. И обично се тоа професори или со некоја наоѓање на значење во светот. Не луѓето, него во светот околу. И тоа ви се овие четири темпераменти. Јасни се темпераментите горе-долу. Се пронаоѓате во вашиот темперамент, во типот на лист на шовето. Дипломати, идеалисти, со сите фини да сме, нели? Аналитичари, мора да го скомпам ово, да го разберам. Овие викат, мора да ред дисциплина, да има структура. Скос, и овие викат, дай да видим да не шава кога. Во СП? Ема да не сте и СТ па тогаш? Да не сте и СТ па? И СТ па викат, тоа боже, овие се детективи ги викат, Шерлок Холмс. Викат, о боже, ако може, дај ми сила да ги прифатам чувствата на други, да, ама се многу лигави сите деша. И се тоа се најмајстори од сите. Сакаат да сработат, да решат проблем со структура. Сега да се прави. И еве ги, например, сега, според темпераментите, кариерните можности и патери за секој тип посебно. И ви ставив сликици со famous people, за да се видите дали успари сте некој. Првите овие чувари Guardians, што се војниците, устари, напреки структурирани, се The Executive или менеджерот главен. Тој имате конзулот, SFI-а, ќе видиме таму дали си може би конзул. Тие што сакаат на сите да им направат добра атмосфера, добар прием. Логистичарот или инспекторот, Дефендерот од браната, грижа нега строз и затоа медицинска сестра, мајка Тереза Скоро. Мајка ми е ИСФ-а. Вика, кај нив никад ништо не се расипува, пошто све на време потраваат и кога им идат гости, шест луѓе кои ще хранат прават него ше дека. Ни мостан за се.
Шика, леле, леле, и заобед, нема ова да ме посекува, да ме посекува, и сте да шкуди. И еве ги шо има на есиот, шо има ептен битно у професијата, не вика. Ова се видни луѓе, те забележуваат да тами многу се стабилни, мотив, ги мотивира сигурност и известност на работа да има. Епте се администратори, сакаат да завршат задача, да се знае дека е завршено, и ептен има битно да се донесе нештото до крај, и луѓето да се однесуваат соодветно како што е кодексот на однесување. Да не имаат алкутно нешто да експериментираат. Секогаш прават тенални проверки за све, прават тенални планови, и сакаат да се да работиме како што сме се договориле. И ако не се работи така, казнуваат, тераат све утрина како само. И нема проблем да казнат, овие луѓе викаат, тоа е тоа, сваќаш. Ти пишува правило 10%, 10% не беше правило. Океј, има смисол. Пошто еве ги сега тип по тип, ди екзекутив и главниот менаџер, есиот шумари, есатоја, имаме 20 од тега. И ова се луѓе што во принцип право или правда управување со човечки ресурси, давање на обуки конкретни информации. И можеш да кажеш. Сите сте на списокот со сертификатите. Ги гледате кои професии се избрани. Професии во кои што треба јасен план, јасни правила, јасна структура, да се знае кој прие кој влага и да може тоа да се контролира. И после ги имате овие што се инспекторите, и они се поредолу во истите професии, али овие луѓе се многу повеќе околу планирањето, не се околу контролата толку. Овие сакаат да направат јасен план, јасни детали, и затоа или наука за да приберат многу податоци да ги работат, или инженерство кај што има прецизни димензии, прецизни вредности, сметководство кај што има многу детали, кај што се знае шеста децимала, кај што е видна предавање на луѓе, предавање на знаење, кој што се темални планери, обвисни лекции подготвуваат, сакаат со право, кој што ќе сакаат да делат правда, кој што многу ги нервира кога некој не игра по правила. Овие највише се нервираат. И компјутерска технологија, проектен менеджмент, пошто проектен менеджмент исто фази, чекори и јасни подобни. Make sense? За ЕСФЛ? Е, сега ги имате ЕСФЛ, да видиме дали е ЕСФЛ или ЕСФЛП. И овие луѓе се во принцип, мега протокол кај што треба услужување на луѓе, медицина заради F, заради S и F-от, административни работи, за да убаво тече, поготово ако е на шалтери, треба да се услужуваат луѓе да им се даде корисна информација. Многу се добри поучување, особено предшколска, основно и средно, кој што сакаат да ги научат идните генерации да знаат нешто, и се извонредни лични асистенти, кој што можат да водат календар и ептен, сакаат да комуницираат со луѓе, најстрашно за ЕСФ е да му дадеш да не збориш со никој. И ги имате Мајка Тереза или правителка. И овие се обично во професии како што се дизајнирање, поучување, извонредни лични асистенти, најдобри домакини од сите 16 типови, без ова, најлојални, најпосветени, обично им даваат парите да ги грижат во фирма. Да, кој што прво се штедливи, нема да потрошат ништо и сигурно нема да украдат ништо. Вие се онакви гинат за организацијата, за семејството, за све. Многу често се у медицина, ептен, кој што сака да дава ризо и не. Окева? Еса, тоа беа овие гардијанс, чуварите. А овие се малце потрала лајки, што се? И овие што ви кажат, дај нек се деси која ве. Кој има СПЛ тука? Мислам, 20 или 30 само не деса. Еден, двајца само. Овие се четирите типа и сега да не купиме време за сите, али да купше се луѓе што ептен забележуваат работи, ептен сакаат искуства и сакаат да го почувствуваат светот и сетилата да им помине. Сакаат да гледаат работи, сакаат да слушаат ума музика, сакаат, поготово сакаат да јадат ова храна. За така, кој што вика, еден е животов и морам из мене животов да помине, за да ги имам сите искуства што можат да ги имам. Ептен се флексибилни, пошто се те, многу се прилагодливи,
Ептен се естети, сака визуелно, аудитивно, фактурно се. Релаксирани се и сакаат релаксирана атмосфера, имаат отворен ум, сакаат да се прилагодуваат на работи и сакаат да се осетат дека живеат. И затоа се малце и поризичари од другиве. Неаме и за тпа, што е тен чудно, овие се тен забављачи, најдобри продавачи, најдобро, најдобри раскажувачи на приказни, затоа во тоа, во продажба, во маркетинг, во мал бизнес е тен добри, новинарство прават, настапи кај што треба ели, луѓе да уживаат, што те сака да раскажуваат така. И трампето. Али можда е виртуозон со тоа, и тогаш се овие луѓе тен сакаат тоа што го ќе го сработат да можат да го пипнат и да го видат, сакаат да решат проблем некој, во принцип. И најдобри се во смислување на оригинални решенија на постоечни проблеми, пошто сакаат занаети, по принцип нешто сакаат да работат со раце или и да не име тоа професија, во животот ќе се бават со некакви хендкрафт, значи со плетење, со везење, со дрводелство, со нешто што може вака да го пипнат и да го видат. И да е тоа естетски убаво. Тепте се добри во програмирање, заради тоа што програмирањето е решавање на проблеми. И се најдобри во дедуктивно размислување, да кажат, да, проблемот е вака, најверојатно се случило ова, па тоа, па тоа. И затоа можат да детектираат од каде доаѓа проблем. И затоа ги викаат решавачи на проблеми. ЕСФП, ако е тој, ги викаат забављачи, ќе те најдеме после ако сакаш остане. И во принцип, ЕСФП сакаат да помогнат на луѓе, сакаат да направат добра атмосфера, сакаат да пренесат знаење. Тоа се со знаење, и они го пренесат на знаење. Ефтен се често во угостителство, пошто е храна, нели? Многу се добри во продажба, ако веруваат во тоа што го продаваат, тогаш се најдобри продавачи. Ефтен се добри давање лични услуги на луѓе, поготово масажа, нега, грижа, убавина, што да? И се најдобрите попови од сите. Подачи, силни вредности што ги пренесат на други. ИСФП немавме штета, па шо кој е нај... Ај, видете ги кој се бави. ИСФП се дуѓе за набина, приватно се многу тиски, повлечени и така скромни, и после кога излезат набина и прават чудеса у настапот. Листо се накрај услуги давање на некакво задоволство на луѓето или сакаат да решат проблеми за да им помогнат на луѓето, а не за законот, како што инспекторите ги направат. Али имавме неколку идеалисти во групата, ЕНФ. Ние ги викаат дипломати, тоа би се четирите типа, од кои што имаме еден протагонист, имаме двајца кампањери, имаме 20 медијатори и имаме и еден адвокат, ако не се И овие луѓе викаат, мене ми е битно да разберам што мене ми се случува, што на другите луѓе ми се случува. Многу се интуитивни викаат идеалисти, зашто не имаат ептен лични и високи вредности и норми на однесување се и сакаат тоа да го пренесат на светот. Ептен се субјективни и кон себе и кон другите луѓе, секогаш се обидуваат да разберат зошто другите луѓе устари се однесуваат така како што се однесуваат. И едните се ептен добри во пишување, создавање на карактери, а други во објаснување на карактерите зошто се такви како што се. Па затоа едните се филозофи интровертите, а другите се креатори и писатели. Ептен се сочувствителни, ептен сакаат да придонесат некако да помогнат за луѓето да живеат по-квалитетен живот устари. Многу се во принцип се добри, али само да не им скажеш на жуљ, пошто тогаш многу се добри. Имаме еден протагонист, или главниот лик. И овие луѓе се од све најдобри за дипломатска работа и за каунселинг од било кој вид. Најдобри ментори се за работа еден на еден со луѓе, заради тоа што сакаат да го разберат човекот и tailor-made, според тој човек да му помогна тој човек да стане подобар и да научи за себе и да израсне. Значи, често во психологија исто работа, ептесен, Никола Димитров е најдипломатот што го играме во обстанот.
Изводредни менаджери се исто така, али ако работат менеджмент, тогаш работат во некој, значи не во индустрија, него во нешто во образование или во некакви услуги кои што треба потребите на луѓето да се. Го имаме еден инафаел и адвокатот, и затоа со ни психологија, филозофија, дизајн, уметности, како знам не, Гајло, пишу 5 минути, ке са ми пуштани, кој сте ги шави? И еве ги, мислам, ги гледат и кој буке се, во принцип се дава, ако не пишуваат, таму после 40-та ќе постам да пишуваат, и во принцип најголемите филозофи, шо пе прават, некој ден, како сите се, инафаел. Епте, некај, пошо така да разберат светот и однесувањето. Имаме НФП двајца, со мене тројца. НФП се во принципи да не работа тоа, психологија има пасија во животот. Секогаш, многу се добро за предприемачство, ама нешто со потребите на луѓето поврзани. Многу се добри маркетинг, кој што предвидуваат, те знаат очекување на луѓе, какви се па трендови. Може да следат, многу се добри во обучување. Така, со човечки ресурси, али во делот на обука на луѓе и размена човечки ресурси, менеджмент, мене не ми се погодило тоа, да? И у принцип сакат академски професори, кои што другите ќе ги слушаат, а они ќе ги зборат. И еве ги овие медиаторите, или сањачи, сонувачите, така, таму имаше. И најдобри во креирање на ликови и јептенство уметници. Дали се пишување, дали се ракотворби, дали е сликање или музика, уметност, тен се естетија по уметност. Најдобри се за каунселинг, заедно со НФГ. Кога би влегле у религија, би биле идеални водачи, па шо тен може да насетат што им треба на другите луѓе да чујат. И академски професија. Али проверете ги, пишете си, за вас НФГ зборам, пишете си само селебритис да видите кои луѓе се НФГ. И останаа уште концептуалисти, да? Или аналитичари. Овој командантот врховен што е еден имаме на ТЈ, имаме двајца НТФ, немаме ИНТ и имаме две ИНТЈ. Жена ми ИНТЈ за тоа така збора. И вика, овие се тенисто интроспективни, али овие на логика работат. Секој сакаат да научат што е можно повеќе, кога не учат нешто, многу лошо се осеќаат. Тоа нема да научат нешто ново. Е, те се практични се и малку се не се сентиментални, многу се директни, знаат луѓето вака да им викаат, хава бе, шо ми се љутиш? Они викаат, не ти се љутам ја, само да ти кажам како. Шо, е, те ме разбираат од напред и немаат многу трпение со глупост. Или лесно препознаваат лажни авторитети и тенги шамара. Те се аналитични, сака интелектуална работа ги предизвикува ептен, и за тоа такви професија обично идат. Овој е врховниот командант што го викаат. Во принцип, ако не е на раководна позиција, не може да функционира. И ептен се ужасни следбеници, пошто ептен брзо кон да работи, ептен брзо знаат да сработат и обично други им веруваат дека имаат авторитет и ги... Луѓето ги буткаат нагоре бидат. И затоа се обично во некаков менеджмент или во нешто што е специјално тесно. Ке шо они знаат све за тоа. Се што е со менеджирање на овие луѓе име привлечно, али стратешки, не е оперативно доле да се со детали. Сакам вака да освојуваат тој же. Имат инат или архитектор, сега се типам која инат е како бе. Тоа се, нели, Исак Ньютон, нешто тие таквите што се тен, да разберат детали, за да предвидат идни чекори, за да направат јасна стратегија, секогаш мислат детално за свет, по 100 пати ги поминуваат работите у глава, рационалци, ептен дежи. И најчесто најдобрите научници и најдобрите иноватори се имат тоа. Овие Тесла, Илон Маск, овој на Apple, како се Стив Джобс, тие таквите, тие се сре и на тој. Пошто те далеку гледаат, можат да предвидат што ќе се деси, можат пред другите да видат што треба да се деси за тоа да се случи стварно. И ги имате овие НТП, што те сакаат да се расправаат за било што, и те сакаат да дебатираат за ствари. И сакаат да ги убедуваат луѓето у нешто, дури кога не знаат, тоа се сигурно дека не е така.
ни гледате во што, ќе те се однака иновации, светани, добри се у продажба исто така, па што знаат приказни да развиваат, знаат како да ги насочат луѓето, многу сакаат истражување и анализа. И за тоа се едни од најдобрите истражувачи. Академска кариера е топ за МТП, заради тоа што секогаш има новини, прибирање на информација, анализа, погледување трендови, така што све што е поврзано со иднини и со новини за МТП е топ. Најмногу мрзат рутина и повторување на исти работи, следење на правила што се глупи. И најдобри се во избегнување на правилата. Немаме ИНТП, кој што се вие Ајнштајн, Ньютон, тие таквите што го разбираат светот повеќе, али да обрстам јаш еден, не е пошто мислам дека ова е последниот тип. И со ова детски уствари ви е најкраткиот посен преглед за тоа која календа по кој дете. Има ли врска ова? Има. Се најдовте у тоа што сте го работеле или ви го работеле?